Повисоки плати за 15% за вработените во основното и во средно образование ќе има од септември, како што е договорено со СОНК. Тоа е предвидено во ребалансот на буџетот што треба да биде усвоен во собранието, изјави денеска министерот за образование и наука Јетон Шакири. Очекуваме ребаланс да помине, да подготвиме информација во влада за да се подпише конечната споредба за 15%. Значи, преговорите имат споводува подпишена, договорени сите работи кои се со СОНК и чекаме ребалансот зад и очекувам дека се ќе помине и се ќе биде ок за од септември да имаме повисоки плати во основно и средно образование.